Денес и утре штипе домакин на пингпонгари од скоро сите балкански земји кои учествуваат на петиот меморијален турнир во чест и сеќавање на Борчек и Киритков. Канал Плус денес беше во салата на основното општинско училиште Тошо Арсов, каде вештините ги одмерија младите пингпонгари. Денеска на програмата се пионерите и младинците. Имаме учесници од сите балкански простори, од Србија, Бугарија и Косово. Се надеваме на добри партии. Во пионерска конкуренција имаме 48 надпреварувачи и во младинска околу 40 учесници, така да и пионерите ќе можат во младинска категорија да настапуваат. Значи, вкупно околу 100 пионери и младинци, се надеваме на добри партии и македонските играчи, таленти да се судрат со противници од балканските простори, да ги измерат силите. Овој турнир, како традиционален турнир кој што се организира во Штип, и секако самиот турнир, но секи го името на големиот играч и тренер Борчек и Киритков, беше убав повод и за федерацијата, пинг-понг федерацијата на Република Македонија, да застане позади турнирот и да даде подршка на овој турнир во форма на организација и логистичка подршка. Тоа лично и како мене за председател беше огромен мотив да го направиме турнирот да биде на ниво, и да бидам искрен, многу сум задоволен, бидејќи за прв пат во Македонија ја користиме опремата која што ја добивме како донација од Stack India, реномирана фирма, и идејата ни беше и мотивот, поводот беше многу добар за да за прв пат ја ставиме ова опрема во функција. Како што може да се види денеска, имаме многу добра инфраструктура, покажуваме инфраструктура и покажуваме капацитет за да може и клубовите и федерацијата да организира турнир на доста високо ниво. Меморијалниот турнир продолжува утре со финални надпревари меѓу сениорите, и во апсолутна категорија традиционално ќе се одржат и надпреварите помеѓу пингпонгарските ветерани.